Повелете, прашам. Дали тоа што Груевски не сака да почне процесот пред избори е вистинската причина за одложување? Секако, заради тоа што оврска и на Пражинскиот договор, оврска и на сите политички актери во државата, но пред се и над се, без разлика на нашата волја политичка или не, оврска на македонското правосудство е да одговори кој прислушувал, како прислушувал, колку време тоа го правил, како тоа го правил целиот овој период. Тоа им го должи македонското правосудство на граѓаните на Република Македонија. Смислата на преговарањето беше да се отвори овој важен моментум кој што беше суштина на ова катарза и на ова запрепастеност која што и македонската и целата светска јавност имаше можност да ја види во последните две години. Баравте збор во Студница, не ви дадоа, што сакавте да кажете? Сакав отворено да ја прашам дали е свесна дека наместо правен процес води политички процес и дали е свесна за моментумот во кој што го става апла јавно во понизнос комплетна македонското правосудство. Сакав само тоа да прашам, за жал не ми беше даден збор. Господин Зајев, ако заврша колегите, имам едно прашање надвор малце од судскиот процес. Се ближи моментот кога треба да ги објавите носителите на изборните единици и како ја имали првични информации, како ја коментирате изјавата на господинот Ахмети дека нема потреба да ловите албански глас? Господинот Ахмети и било кој од власта нека ситерат своја агенда. Ние нашите листи ги истакнеме на 6 ноември, тоа е недела, кога Социјалдемократскиот сојуз закажа конгрес. Во тек се целодневни разговори со коалиционите партнери, но најмногу пред се посветуваме време на граѓаните кои што ќе бидат по заедничките листи кои што ќе ги објавиме на предстојните избори. Немам намера некои дополнителни детали да коментирам што тоа изјавил господинот Ахмети. Со вашиот политички опонент господин Груевски да се сретнете овде во Судницата на еден неутрален терен и целата јавност да има можност да ја чуе вистината поради која и се случи политичка криза во Македонија. Дали сметате дека еве одлагањето на денешното рочиште е баш во функција поранешниот премиер да биде оправдан заради неговото недоаѓање овде во Крвичниот суд? Кога зборувам наместо правен процес, дека овде се води политички процес, токму тоа се прави. Се исполнува една политичка агенда, добро смислена и добро замислена, која што секако представува политичка агенда на Никола Груевски и на врвот на ВМРО ДПМНЕ. Дали ќе барате од вашиот адвокатски тим да поднесе некаква престапка против? До кој треба да поднесе представка? Кој е тоа што ќе одлучува на представката? Ние продолжуваме вака со многу трпение и многу посветеност, но и љубов кон Македонија. Да извадиме на површина целата оваа катарза и целиот овој срам, кој што граѓаните за жал мора да го видат, за да конечно само тоа биде и гаранцијата дека итно на Македонија и треба нормална земја, каде што ќе воспоставиме правосуден систем кој што нема да има никакви допирни точки со било кој мокник во државата. Без разлика дали е тоа финансиски мокник, политички мокник или било кој од ова наше општество. Благодарам на сите.